Над 200 милиони денари, толку чинат проектите што годинава треба да ги реализира Општина Штип. Предвидено е да се градат трикатни гаражи, конзули на река Отиња и нов мост. Ќе се асфалтираат над десетина улици, ќе се реконструира градскиот плоштад и Штипската бања. Ново Село целосно ќе се поплочи со калдрма, а по 30 години Штип конечно ќе добие кино. Започнуваме со долго најавуваниот проект за изградба на булеварот Партизанска, односно поврзување на населбите Осми ноември и населбата Баби. Штипјани после долги години ќе добијат јавен превоз со нови модерни автобуси. Штипјани после долги години исто така оваа година ќе добијат киносала. Буџетот за оваа година на Општина Штип изнесува околу една милијарда, а за 30 до 40 одсто, за разлика од лани, е зголемена ставката за капитални инвестиции.